ВМРО-ДПМНЕ повторно е на терен, повторно е меѓу граѓаните. Денес имаме одлична можност тука во Чаир да разговараме со граѓаните, да имаме средба со општинскиот комитет и да размениме разни мислења. Пред се да видиме што се оние актуелни политички теми и она што навистина го засега народот. Се разбира, главна тема во Република Македонија е референдумот. И оној штетен договор што оваа влада го потпиша и што ќе има рефлексија врз целиот народ. Наша обврска е да го прашаме народот што мисли. Да го кажеме нашиот став, а тоа е дека секој граѓанин треба сам да се произнесе за ова прашање. Мора да ги прикажеме сите овие штетни детали што ги има во договорот, а секако што ќе има рефлексија врз секако иднината на Република Македонија. Но најважно е да ги слушнеме одговорите од власта. Да видиме кои се тие амандмани што ќе ги предложат за менување уставот и што точно ќе се смени во уставот. А исто така, треба да се добие одговор. А тој одговор треба да биде брз, бидејќи кампањата тече, а одговор треба да добиеме што за нив се подразбира дека е успешен референдум. Треба одговор да дадат кон граѓаните. Кои се тие амандмани што ги спремаат, во што ќе биде сменет уставот, а секако и што за нив претставува успешен референдум. За жал, оваа власт со секојдневни скандали, со секојдневни злодела, го допре дното во Република Македонија. Никогаш не било во историјата на Република Македонија на економски план, на здравствен план и во сите ресори на волку ниско ниво. Затоа ВМРО-ДПМНЕ ќе биде со граѓаните, ќе го слуша народот и таа навигација ќе му биде патот во иднината.